Матурантите кои полагаа екстерно тестирање постигнаа солидни резултати. Во текот на вчерашниот ден пристигнаа првичните резултати од тестирањето и истите се објавени на огласната табла во училиштата. Во Средното општинско училиште Љупчо Зантов постигнатите резултати се солидни и одговараат со оценките кои професорите ги запишале во училишниот дневник, изјави директорот Лазар Димитриев. Ние сме задоволни од постигнатиот успех, на ниво на училиште 4,07. Денес и утре се рокови за поднесување на приговори. Во училиштето е формирана комисија која што ги прима и ги проследува до Државниот испитен центар. Забележавме дека кај неколку ученици оценката е на самата граница. За еден поен преоѓаат во повисока оценка и се надеваме дека ќе има мали корекции, што само, нели, ќе биде на задоволство на учениците. Во најголем дел оценките се поклопуваат со оценките регистрирани во одделенските книги. Мали отстапувања секако има, меѓутоа нема да влијаат значително на средниот успех на учениците. И во Средното општинско училиште Гоше Викентиев средношколците постигнаа одлични резултати на екстерното тестирање, изјави директорот Димче Сребренов. Овие два дена учениците кои не се задоволни од постигнатите резултати имаат право да поднесат приговори.